Москва оценува дека Македонија насила се турка во НАТО. Трамп не открива што мисли за руското влијание врз состојбата во Западниот Балкан, а Заев не ги слушнал руските коментари за македонското членство. Откако вчера Македонија официјално доби покана за преговори, Русија преку МНР испрати свој став за прашањето. Внесувањето на Македонија во НАТО со присила само потврдува дека политиката на отворени врати стана цел сама за себе и алатка да се стекне контрола врз геополитичка територија. Ова го слушам прв пат како став. Примерот Заев денеска само кратко одговори дека не ја слушнал информацијата и дека Македонија повеќе од две децении се обидува да стане земја членка на НАТО. Македонија беше и дел од прашање до американскиот претседател Трамп на самитот на Алијансата. Беше прашан дали очекува зголемување на руското влијание врз дестабилизација на Балканот по поканата за Македонија. Претседателот на САД не даде конкретен одговор. And what will NATO and United States do to counter that Russian influence in the Western Balkans? We never talk about our future plans. Yes, go ahead, ma'am. И додека Македонија во Брисел се подготвуваше да ја добие поканата за преговори за членство, македонскиот амбасадор во Москва бил наработен појадок со рускиот министер за надворешни работи Лавров. Заедно со останатите амбасадори на словенските држави, амбасадорот Гоце Карајанов дебатирал за иднината на руско-европските односи, како и за безбедносните закани во определени европски региони. Македонија во сообщението на руското МНР не е спомната.